Денеска во Делчево на средба со сточарите беше државниот секретар за земјоделие и кандидат за нов министер за земјоделие Борче Серафимовски од редовите на движењето Знам. На средбата се разговараше за проблемите на сточарите од овој регион и беше договорено да продолжи откупот на млекото и да се преговара да се врати старата цена на млекото. Договорена беше идна соработка доколку биде избран за нов министер за земјоделие. Значи, немав можност да го посетам Делчево при партиската посета, но тоа планирам да го направам во иднина. Значи, денеска имаше нашиот кандидат за министер средба со група на сточари во Делчево, на која што се поразговараше за поголем број на отворени теми, меѓу која главната тема, тоа е откупот на млекото, цената на откупот на млекото и веќе се превземени одредени активности, каде што со одредени владини интервенции ќе се регулира увозот на млеко во прав, ќе се изврши поголема контрола кај производителите на млечните производи, кои многу често знаат да го декларираат млекото како млеко со природно потекло или органско потекло, а всушност да пакуваат млеко во прав, што ја дестабилизира цената на пазарот. Сметам дека ќе го надминеме заедно во соработка со поголем број на институции овој проблем со намалување на квотите на увозот на млечните производи или конкретно млекото во прав, а мислам дека самата средба на која што присуствувал и мојот колега градоначалник на Делчево е оценета од страна на сточарите како позитивна. Проблемот со сточарите од Делчево, Пехчево и Берово настана кога две поголеми млекари најавија дека ќе го прекинат откупот на млекото од 1 јули.